Читуван колега, мисля дека ќе разговарате за канализацијата и за амандманот, но очигледно вие немате што да кажете тука, веројатно не ви даваат да го поддржите овој амандман затоа што сте условен на некој начин и тука ми кажувате како се направило, што се направило. Да, јас често сум на тој терен и гледам што се направи и тука може да се види многу јасно, многу јасна разлика да се направи како се финансираат општините кои што се раководени од градоначалници на СДСМ, а како се финансираат општините кои што се раководени од градоначалници на ВМРО ДПМНЕ, или за 4 годишен мандат претходно во општина Чашка 238 милиони денари беа издвоени преку ЈПДП, ама за некои општини каде што беше на власт ВМРО ДПМН имаше 0 денари, за волја на вистината Велес имаше само 15 милиони денари поради лични нарушени односи помеѓу градоначалникот и директорот, но тоа е друга приказна, не сакам да се повторувам. Ви благодарам за училиштето во Јаболчиште што го спомнавте, затоа што вие се уште не бевте пратени кога благодарение на мој амандман кој што беше прифатен се одвоија 5 милиони денари од државниот буџет за реконструкција на ова училиште и навистина ми представува огромно задоволство што имам и јас во подобрување на условите на оние ученици кои што патем и често ги гледам кога идам на кај вашиот крај. Во однос на патот сега малку е незрело да се зборува дали ќе има ограда или банкина, кога претходно немаше пат. Јас имам одено по пола метро, Велес Јаболчиште беше 2 сати, сега е 45 минути. И треба да бидете свесни и нормално е и дај Боже секаде да се инвестира. И тука немаме никаква дилема. Дали ќе има ограда, супер, нека има ограда и не само таму, нека има и на сите останати патни правци ограда, нека има банкини, нека хоризонтална, вертикална сигнализација и никој нема тука против тоа. Туку дајте да видиме што станува со канализацијава. Не е само да кажуваме што се реализирало или ќе коштало 142 милиони денари. Нормално е ќе кошта, ако сега не го усвоиме до година ќе кошта 200. Ако и тогаш не го усвоиме ќе кошта 250 милиони денари. Меѓутоа со вашиот градоначалник седнавме и ќе ви повторам, двајцата градоначалници на општина Велес, на општина Чашка и јас седна со нив, се договоривме да ставиме оваа сума и јас истото од искуство претходно знам дека овакви големи суми многу тешко се одвојуваат на оваков ребаланс на буџет или на буџет, небитно. Меѓутоа се договоривме заедно за да се мислевме дека ќе има разбирање од страна на министерот за да се издвојат средства кои што значат здравје за најмалку 50.000 жители. Но ете за жал не можат. Ние ќе бидеме благодарни со 100 милиони денари. Не е проблем што кошта 142. Нека одобри државата 100, па понатаму дали ќе се задолжува општината Чашка, дали ќе се задолжува општината Велес, дали заедно ќе аплицираме преку Вардарски плански регион, небитно е. Дајте да тргне од некаде работа, затоа што ви кажувам дека за во многу блиска иднина ќе има проблеми по здравјето на Велешани. Тоа е најголемиот проблем кој што треба да се гледа. Голиот популизам го видовме во претходниот амандман. Јас пак ќе ви кажам, намерно сакав да направам паралела на два амандмани кои што едниот е само ветување за предизборна цел, меѓутоа овој е амандман кој што е договорен во соработка помеѓу двајца градоначалници од две различни партии, кои што се политички опоненти, но имаат иста мака. Благодарам.